Од денес започнаа уписите на првачињата во штипските основни училишта. Според податоците од СВР Штип, треба да се запишат 582 првачиња, но од општината очекуваат многу помалку. Оваа година ќе се запишат учениците кои што се родени 2017 година и до крајот на календарската година ќе наполнат 6 години, и оние ученици кои што до крајот на јануари 2024 ќе наполнат 6 години. Така што, еве, ја користам приликата да ги повикаме родителите, сите да си ги пријават децата, односно да си ги запишат децата во основните општински училишта според реонот во кој што живеат. Во основните училишта, родителите почнаа да ги донесуваат документите за своите првачиња, а првиот уписен ден помина добро. Да, веќе почнуваат да доаѓаат родителите и да ги запишуваат своите деца, но рокот е подолг, така што во овој месец до крајот рачунаме, сметаме дека сите деца ќе се пријават и, бидејќи и задолжително, нели, ќе се запишат. Тоа се државјани на Република Македонија, меѓутоа може да бидат и државјани од други земји кои што се со престојувалиште на територијата на нашата држава, односно поконкретно во нашиот град. За уписи на првачињата се подготвени и другите општини од регионот. Сите подготовки се направени од страна на општината. Списоците се дадени во училиштата, се обработени. Градоначалникот имаше состанок со педагозите и директорите, така да се утврдени начините на тоа како ќе течат уписите на првачињата. Во сите училишта има објавено веќе на нивните веб страни, има на нашата веб страна на општина Кочани. Поканите веќе се изготвуваат од страна на училиштата, така да од 8 мај веќе официјално започнува уписот на првачиња. Во двете општински основни училишта Свети Климент Охридски и Ванчо Прке почна уписот за првачињата за оваа учебна година и очекуваме да се запишат негде 180 првачиња. Од тие 180 ќе видиме колку ќе, накладно ќе ви дадеме информација колку ќе бидат запишани.